Сега вака, јас сум Џезаир Ризов, иначе сум по занимање музичар. Во момент сум блокиран од една банка, од една страна банка, немаме приход од никаде. Значи, јас би сакал вака, и да сум вработен, и да се вработам, значи, некако да не не блокираат од банките или од извршителите, затоа што треба и ние од некаде да имаме пари, да преживееме. И сега знам дека многу случаеви има тука во Штип, многу луѓе знам дека се блокирани и од социјалните пари, значи од државата што се зимаат, од извршителите се блокирани. Јас би сакал тоа да не биде, барем една третина да се земе од таа пара, а не од социјалната. Социјалната не зима тука социјално по 2000, по 20.000 денари па да земат една третина. Од социјалното се знае, зимат 5000, 6000, и што ако им земе 3000 денари од социјалното, со 3000 денари нема шанси цел месец да прекара. Значи, јас би сакал да се вработат сите. Ја ако се вработам, мене не ми треба социјално. Значи, мене не ми треба социјално. Ја ако се вработам, значи, јас сум толку добро свесен дека треба да ги врнам тие пари на таа банка. И затоа би замолил и државата и сите институции да видат некако да решат овие проблеми со овие извршители. Стварно, не знам како да кажам, извршителите катастрофа не направи. Сите.